Интересно е што и анкетите, и фокус групите кои што ги спроведуваме во аналитика покажат дека граѓаните на вистина имаат потреба и сакат да видат што повеќе полицајци во нивната непосредна околина. Новиот начин е многу позитивно тоа што може да се придонесе кон создавање на еден систем на рано предупредување и преку таква една по-пријателска врска помеѓу полицијата и граѓаните да се охрабруваат што повеќе граѓани да пријавуваат можни криминални случаи. Сепак и овај концепт на присуството на зголемено присуство на малски полицајци помеѓу граѓаните се поврзува со концептот на полицијата во заедницата, за кој што ние би дали неколку препораки во однос на тоа дека самите општини би требало да имаат повеќе надлежности околу примената на концептот на полицијата во заедницата, бидејќи тие се они кои што во соработка со граѓаните можат директно да ги креираат таквиот тип на промен на програми. Во моментот целиот институционален капацитет и логистичка поддршка се центрирани во рамките на Министерството за внатрешни работи. На локално ниво нема посебни буџетски ставки за овој тип на програми, така што и на тамошните препораки за подобра имплементација би оделе во таа насока.